Бидејќи цела, цела, да. Ајде. Ајде, бе. Не, бе, ракија. Абе, бурда ракија, бе. Живо, здраво, пријатели, како сте? Арни ли сте, а? Фала му на Господ, арни. Арни сме, арни. А ти? Ај, сум и јас. Сполај му на Господа, од арен по арен. Абре, не па дела, те викаат Петко, Црн Петко. Тоа Црн Петко никако да куртулира. Мајка му кога го родила, во црн побој го има завиткано. Веќе тоа и помина. Аха, сега ми е од арно по арно. Чекајте, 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 бе, луѓе. Бе, како може, бе, Петко, да ти биде арно кога остана без домаќинка? Остана! Нема кој гаќите и кошулата да ти ги испери. Така де, Петко, еве две години кај си сам, па треба да се ожениш. Абе, луѓе, што зборувате? Се наоѓа лесно домаќинка на овие години? Абе, арно го кажува, кој ќе го земе? Тука е мокре. Чекај, овој мокре да го прашам. Имаш ли ти за пиење на сите тука, бе, да даеш? Имам, имам. Е, па сега ќе кажам, се оженив, еј! Што рече, бе, Петко, се ожени? Кога, бе, од каде? Од тука или од негде далеку, каде? Не, не, не е од тука. Оддалеку е. Од Гостивар е. Од градот али од некое село? Чекај, чекај. Од градот. Чекај да го прашам. Се распраша ли? Дали е домаќинка, вредна ли е, умна ли е? Е, на овие години не може да се избира. Жена е, колку толку ќе ја врти куќата. Нека е. Тројникот Стојан ми рече. Јасно. Домаќинка на место. Ја проба тројникот, а? Слушај, значи да ти кажам, значи има кој да ти ги пери гаќите. Абре, ама остајте, своето се знае. Ти честиш, ајде, дај. Ајде, ајде. Петко, Петко, Петко. Haydi karın yüzyıllara yaşasın, çok iyi hizmet etsin. Ha? Haydi. Чекај. Çevir be, çevir. Турчинов наш сака да кажи. Што? Да ти е жива и здрава домаќинката и да ти поживее многу години. Ама, друго нешто. Друго нешто? Çocuklar çok olsun. Çocuklar çok olsun. Абе, преведи, Ајде, Ири. И децата да ти се арни и здрави. Ајде, ајде, мокре, донеси да си. Ајде, ајде, ајде. Ама Турчино уште нешто друго кажа, ама не го разбрав. Оке, го преведе тоа, бе, горе. Ко токмак си застрела, за рај ќе не знај да ти. Оке, бе, донеси. Ајде, мори, разбуди се, еј. Се гледа дека од тебе домаќинка не бидува. Тука и гледај барем ручекот да го погодиш денеска. У, кога па не сум го погодила. А, си го погодила, а? Е, како не си го погодила? Еднаш недоварен ќе го оставиш, еднаш ќе го загориш, еднаш сол ќе му ставиш место шеќер, еднаш шеќер место сол, еднаш ќе го направиш. Ајде, де, ајде, де, не сум те отрула. Е, да, уште тоа ми фали, уште да ме отруеш. Слушај, ајде, јас ќе одам за на дуќан, дај ми ти нешто да приказнам сега сабајле, ова куќава. Ајде, дај, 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 дај. Има, има, дај, има, дај, има. Нешто, што има да ми дадеш? Кај беше? Кој кај беше? Кој? Ај, еве, еве, еве. О. На. Што? И земи таму леб, јади, ајде. Ау, уф. Јарно бе, шај ќе си купам. Чекај, чекај, една пиперка имаш. Прај дека ќе си купам јас леб да јадам, а ти гледај, поспи уште малку. Оти 10 сати ти се малку спиење. А јас цел ден на дуќан на нозе. Ајде, ајде. Ај, ај, ај. Не може човек да поспие. Ручек, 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 само ручек, знаеш. Како не го мрзи да јаде, еј, еј. Море да не ми се јаде и мене, ќе ручаш ти. А, ми се јаде компир манча. Ма не знам да си направам. Да прашам некого. Ќе прашам. Која да ја прашам? Трајанка ќе ја прашам, најблиску е. Да не одам далеку. Неа ќе ја прашам. Арна сум. А. Трајанке! Ој! Трајанке, мори. Еве, идам, идам, тука сум. Ај, излези малку. Ау, ти си била, мори. Ајде да влези. Ајде. А, не, не, не сум за влегување. Ау, не, не, имаш многу работа, та затоа, имам, имам. Ајде, кажи, што ти е маката? Вака. А сум дошла да ми, леле, срамо и живи, срамо, ајде, ама ми кажи што е. Не знам како се прави компир манче. Ќе ти кажам. Ќе ми кажеш. Еве, вака, ај, кажи ми да те чујам. Ќе земеш кромитче, ќе го запржиш. Кромитче да го запржам, аха. Па ќе му ставиш малку брашненце, брашне, аха. Црвен пипер, црвен пипер, вода, а во сето тоа ќе ги ставиш компирите. Аха, аха. Ама излупени. Лупени, е? Лупени да бидат компирите. Арно, арно, ќе ги излупам, ќе ги А за сол дека треба да се стави, тоа да не ти кажам. Имам, имам, знаеш, нели? А, имам. Еј, колку пати сум ти го рекла тоа. Значи, вака се прави. Многу проста работа. Ќе се излупам. Кромитчето, црвен, брашненце и така. Да, така е. Еми, кој за така, и јас си знам. Е, што сум дошла да прашувам за работи што ги знам. Ајде, де, човек учи додека е жив. Не учи, ама да учам нешто што не знам. Јас си знам. Еј, што сум дошла да прашувам, ќе се чудам на ум. Знаеш, а? Како да не? Ех, Петко, што среќа си имал, Петко, Петко, црн Петко. Трајанке, Трајанке, мори. А. Е, чекај малку, чекај. А, мори, што те прашуваше Петкоица? О, ме прашуваше како се прави компир манџа. А. Да. А ко и кажав, знаеш што ми рече? Е, ако е за така, и јас си знам. А, знам. Море, ништо не знае таа. Ништо. Абе, види, Трајанке, да се разбереме. И мене понекогаш ме фаќа мрза, не велам не. Абре, и мене ме фаќа мрза. Ама ова, бре, сестро, ова, бре, не се видело никаде, бре. Кај што паднало, таму останало, бре. Така е, така. Врви ќе и фати газот од седење, бре. Не ми е јасно. Како може женава цевез ден да седи? Лежи, мори, сестро, лежи, цел ден лежи, од постела не станува. Е, секакви се шетаат по светот, секакви. Остај. Само, ај ние да си ја гледаме работата, да не стигнеме. Имаш право, ајде. Ај со здравје. Ај со здравје, ај. Леле, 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 жени, да го видите комшија на Петко како скиснал, како ѓемиите да му пропаднале. Е, не рекол попусто народот, мрзата е како болест. Ох, леле, мори, многу е мирен и добар, та затоа е таква. Леле, леле, да и се паднеше оној мојон. Борис, ќе си го видеше Господ. А мојон, жени, каков е? Леле, а мојот поџамба со сите, ако не му идисува нешто. Утре, мама, Е, да ви кажам, вчера беше кај мене да прашува како се праело грав. Па и кажа ли, мори? Ами кажав, како да не и кажам, бре. Мори, будала, Ами кажав заради човекот, бре, не заради неа, па ти. Сигурно ти рече: „Е, ако е за така, и јас си знам.“ Така ли ти рече? Така вика? Па. Види ја ти не, ем шута, ем боде. Бре, бре, море, пушти ја, таа ништо не знае. А бре, жени, бре. Абе, метла со рака да не се фаќало, бре. Боже, бре, Боже, бре. А, не за џабе е умрел првиот маж, бре. Тој од мака и нечистотија е умрел. Туку, знаеш што? Ај, умрел тој што умрел. Туку дојде, бре, и Петко наш да го умре, бре. Леле, леле, ќе го умре, Бога ми. Петко, Петко, црни Петко. правите, арни сте? Арни, дошла, дошла. Се седите, а? Да, се седиме, да се видиме малку, да се одмориме од работа. По дома. Аха. Имаме работа, треба да се почисти, да се зготви. Така, така. И јас за тоа дојдов. А, имам работа и јас многу. На маж ми сарма му се приело, сарма, сармата, сарма која рече. А за сраму и не знам дали да ви кажам или не, не знам како ја правите вие овде овдешнава сарма. Ајде, бе, да ти кажам. А, ако сакате да ми кажам. Ама, ре, комшике, зашто сме комши, па ќе ти кажам, сигурно ќе ти кажам како се прави сарма. Е, вака. Чекај, прво, постна или мрсна ќе ја правиш? Постна. Постна. О, која е работа за постна. Вака. За кромитчето што ќе си го запршиш, тоа си знаеш. Знам, знам. Ал пипер ќе си туриш, пиперче ќе си туриш и орисчето и ќе го забуриш така и ќе го тргнеш настрана. А сол да му... Солца, солца, без солца не бива, ќе го клаеш. Е, така. Е, сега е најважното. Ќе земеш една понова и почиста кошула од мажот ти. Аха, понова и така, почиста. Да. Имам, и ќе исечеш на волка и парчињата. Убаво. Така. Да. И зајрето внатре ќе си го туриш. И? Ќе ги свиткаш, ќе ги стаиш во тенџере, ќе си стаиш водичка и полека, полека ќе ја крчкаш. Аха. Е, така. Значи кошула од Петка, моја не може. Најнова што имаш. Да, имам, имам, имам. Е, така, комшике, разбра? Ми, ако е за така, јас си знам. А ти знаеш, а? Ми, јас си се чудам на умот, што сум дошла јас да ве прашам која. Ако е за така, и јас самата си знам. Така, нели, и вие со кошула правите. Со кошула, со кошула. Шо прашувам, што стојам овде, кога си имам работа? Си чудам и јас, комшике, што не прашуваш кога знаеш? Ај, поздрави го Петко, комшике. Леле, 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 леле. Ама, ама, како ти лесна да и го кажеш ова, ма. Пригреота за Петко, ма, ќе ја исече неговата кошула. Слушаш ли, мори, што е? Ако е за така, јас си знам, мори, би ја пукнала една вака. Ништо не знае, мори, ако не знае, нека праша. Срамота. Па, мори, сиромав, нека ги отвори олка и ако треба. Нека ја чукне ако треба. Па ова го нема ни на светов и ни на веков, мори. Ајде, жени, да си одиме по работа, ајде. Ајде да си одиме. А таја, уште една само нека ми дојде, нека праша и нека рече: „У, ако е за така, па јас си знам.“ Еј, чој. Момче, ајде кафе. Џоџо, ракија. Ракија. А, така, така да се види. Раки. Раки? Раки. О! Од ко се ожени, мајко му, ни на раќија, ни на кафе те нема. А? Го најде. Е па, арно му е дома кај женичката. Мекичко, топличко. О, Петко, о, Петко. Слушај, Петко. Во последно време непара арен ми се пулиш. Аха, аха. Нешто како да си ми, како се вика она, бајалдица. Ми збореше мене мојата Трајанка нешто, ама не е за верување, женски работи додаваат, преправаат. За него, а? Е, ми подрече и моја Милка нешто, ама не знам, кој знае што ќе. Ај, ај, доста ми беше ова тука. Ќе си одам дома, барем ручек имам. Чекајте да му кажам уште нешто. Слушај, Петко, тоа што си си го надробил, тоа ќе си го сркаш. Ќе мораш сам жената да си ја суредиш. Е, така, така. Ме знаете каков сум. Не можам јас со лошо, стварно, тера. Е, ако не можеш, тогаш трпи. Ај со здравје да си одам. Само да не испадне она народната. Е, како беше, бе, како беше? Добриот и будалата браќа. Чекај, бе, Петко! Ќе честиш ли по една ракија, кафе, ако ништо друго, мајката? А? Кафе, кафе, кафе. Не, мудро до викање ракија. Па тогаш нека викнет од мака. Е, да ми е мене жена. Е, секој со свој кисмет. Чекај, бе. Што рече, бе? Турчин. Herkes kendi ikbaliyle. Жив и здрав. Ручекот, се надевам, готов ти е. О, готов е. За ова друго муабет да не правам. Куќата си е дуздисала, уште да киниса. Готов ти е ручекот, ако ти се јади, еј таму, оди земи си, ај. Јас да станам да одам да си земам. Како не ти е срам, мори? Домаќинке, недомаќинке. Цел ден на нозе стојам. Жиливе од тапан ми се. Во дуќанот таму. И сега пак да станам јас да си го земам јадењето. Ај. Како не те мрзи се истото да го збориш, јас не знам. Како не те мрзи, бре, човек, тоа па, тоа, се истата песна. Јас не знам до кога ќе ја пееме се таа песна. Ја ај да одам. Ај, си приказнам. Се виде моето. Сармата си ја направила, значи си знаела, а? Прашав, прашав како што ми рече. Ово што се распрашува така, да се учиш. Што е ова, бе, жено? Какви се овие партали, мори? Боже! Боже! Боже ми, иди да умрам од мака, какви партали! Какви партали кога најновата кошула ти ја стаи? Партали! Ќе гледаш да му погодиш и уште вика. Кошулата? Е! Најновата кошула? Од неа си ми правела сарма. Па од што? Така се прави сарма, а? Е, па, домаќинке, од сега натаму знам што ќе правам. А мори метло. Ела ваму ти, метло. Слушај сега ваму што ќе ти кажам. Од сега натаму, убаво да си знаеш. Куќата да ми ја чистиш, да ми ја суредуваш, ручек да ми правиш. Оти жими таткова душа и мајкина душа, ако тоа не ми го правиш, да знаеш, ќе те скршам од ќотек. Да знаеш, ќе те вака, ќе те фатам, па кога ќе почнам, се од грбот на жена ми. Удри, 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 ќе те скршам од ќотек, така да знаеш. Сега остани тука, а за вечер кога ќе си дојдам, да знаеш, куќата да е чиста и вечерата да ми е готова. А сега одам во кафеана. Шо му е на човекот? Ај, ај, и метлата куќата да му ја суредила. Ќе се насмеев за малку, ќе го налутев. Метла куќа. Море, земи си една измеќерка, ако сакаш да јадеш и да пиеш. Метла куќа ќе му чистела. Ој, ој. А, мори метло, метло, метло. Мори, не ли убаво ти реков да исчистиш, вечера да ми направиш, оти ќе те скршам од грбот на жена ми. Колку пати сакаш тоа да ти го кажам? Е, сега вака да знаеш. А, а, Е, така да знаеш сега. Ако продолжиш вака да правиш, да знаеш дека пак ќе те скршам од грбот на жена ми. А сега ќе одам во кафеана да вечерам. Така да знаеш. Ај, остани сега со здравје, нема. А, метло, метло, метло. Значи сме се разбрале. Е, па тоа, ќотек требало, ќотек. Слушај, метло, друг пат, ако не ме послушаш, да знаеш дека пак ќе те кршам од грбот на жена ми. А се вака, сакам чиста кошула да си променам. Ќе одиш да ми донесеш, али да те кршам од грбот на жена ми? Не, домакине, не. Греот е, немој да ја тепаш. Јас ќе ти донесам. Така? Ја. Е, па видувај, така. Е, слушај сега ваму. И ти да се подотераш поубаво. Арно. Ќе одам јас пријателите да ги донесам тука, да ми ја видат третата жена. А? Може така? Може, ако викни ги, нека дојдат. Метлата лебот го замести, метлата вечерата ја направи, немај гајле, домакине. Викни ги. Е, така, ај. Пријатели, честам за трета жена. Домаќинка каква што ја нема никаде. Ајде, станувајте и по мене. А со втората што направи, а? Абе, доста, не туку клопај. Ајде, ајде. Ајде. Ајде.